Гордо може да кажеме дека Република Северна Македонија е лидер во искористеноста на ИПАРД 2 програмата во регионот, која што започна со реализација 2017 година, кога го имавме првиот повик, а завршува со последниот повик кој што го имавме во јули минатата година. И денеска на дело гледаме реализација на тие договори. Вкупно склучени договори до денеска имаме рекордни 2369, за 98% од вкупните средства кои што се обезбедени со ИПАРД 2 програмата. Ова успешна реализација на ИПАРД 2 се должи на посветената работа на телото за управување во рамки на Министерството, како и менаџирањето и одговорната работа од страна на директорот Бачовски и вработените во Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, на кои што им честитам за успешното спроведување и кои што се заслужни за тоа што Република Северна Македонија денеска е лидер во искористеноста на ИПАРД и дека ние денеска ги учиме земјите од регионот како и на кој начин треба да се спроведува ИПАРД. Поради успешноста, како што подвлече премиерот, на ИПАРД 2, за разлика од ИПАРД 1, кога имавме само 20% реализација, Европската комисија неодамна донесе одлука за зголемување на европските средства во новата ИПАРД 3 програма, која што започнува од оваа година, во првите месеци, и тоа за 62%. Односно, ако имавме 60 милиони неповратни во ИПАРД 2, сега во ИПАРД 3 имаме одлука донесена од Европската комисија за нови 97 милиони евра неповратни средства. Или вкупно инвестиции во земјоделството за модернизација на целокупниот сектор, со се средствата кои што ги обезбедуваат корисниците, од околу 210 милиони евра. Она што како новина меѓу многуте новини во ИПАРД 3, а што пројавува интерес и се поздравува од страна на корисниците, е новата можност за 50% авансна исплата на износот, односно веднаш по склучувањето на договорот од страна на платежната агенција кон корисниците. Тоа досега не беше возможно, сега со ИПАРД 3 и оваа новина ќе биде дополнителен поттик и олеснување за многу нови корисници. Преку ИПАРД програмата помагаме за развојот и модернизацијата на македонското земјоделство, набавувајќи нова опрема, механизација и проширувајќи го производството. Помагаме и генерално во развојот на стопанството, но особено со ИПАРД 3 и на руралниот развој и на руралниот туризам. Нашата цел е уште поголема реализација, исклучени договори во новата ИПАРД 3 програма, која што започнува оваа година. Ги повикуваме апликантите, стопанството, корисниците да се подготвуваат со своите проекти, заради тоа што повиците следуваат многу наскоро. Ваквите успешни приказни, како што се оваа денес овде и многуте кои што ги има низ целата држава, а ги имаме во секое село, во секое населено место, односно во секој град и на секоја уличка веќе имаме табла од ИПАРД, тие ќе бидат новиот успех со кој како држава ќе се гордееме и во реализацијата на ИПАРД 3 програмата. Благодарам.